Евроамбасадорот Самуел Жбогар на председателот Пендаровски му го достави извештајот за напредокот на Северна Македонија во кој се препорачува земјава да започне пристапни преговори за Европската Унија. За пречек на убавата вест од Брисел, Пендаровски ги собра лидерите на парламентарните партии, председателот на собранието и премиерот, што му се допадна на амбасадорот Жбогар. Сметам дека ова е охрабрување за едно ново време кое што доаѓа за оваа држава и сметам дека токму тоа е охрабрување за иднината што ја чека државата. Жбогар рече дека препораката е чиста и дека земјава е подготвена веднаш да започне со преговори, а додава дека работата не треба да застане тука. Секако, работата тука не треба да престане, реформите треба да бидат непрекинати и јас на вистина очекувам дека ентузијазмот и понатака ќе доаѓа токму од Скопје. Председателот Пендаровски рече дека очекува во јуни земјава да добие датум за преговори за да не стане колекционер на позитивни извештаи, туку побара и од политичарите од земјава да го препознаат моментот и да покажат одговорност на европскиот пат на државата. Секое дополнително одложување на почетокот на преговорите ќе влие демотивирачки на нашето општество и ќе има сериозни импликации врз проведувањето на реформските процеси. Но истовремено може да биде разбрано и како потик на антиевропските политичари во целиот регион, што е спротивно на напорите за стабилизирање и интегрирање на нашиот регион. Председателот на собранието Талат Џафери рече дека граѓаните на Северна Македонија безусловно го поддржуваат заедничкиот стратешки пат на земјава кон Европската Унија. Ги исполнивме очекувањата да го реализираме тоа што е сон на секого од нас, со надеж дека овој извештај ќе се заокружи со чинот на конечната одлука на Советот на Европската Унија за одредување датум за почеток на предпристапните преговори за Европската Унија. Премиерот Заев рече дека земјава е подготвена за почеток на преговорите, а очекува позитивна одлука од Европскиот Совет. Денес сме подготвени и политички, и институционално, и целосно како општество. По оваа препорака, за скоро време, ќе го комплетираме и тимот за преговори, а при крај сме и со техничкиот подготвителен скрининг за сите поглавја. Нашите задачи ги исполнивме од прва до последна. И целосно сме подготвени за почеток на преговорите. Сега, на потек се државите членки и институциите на Европската Унија. На потек е Европа да испорача одлука и доверба, што ќе ни ја донесе врз основа на нашите заслуги. Извештајот што денеска го доби Македонија е 10-ти поред што сугерира почеток на пристапни преговори.